Вести на Канал 8. Општина Кочани бара идејно решение за уредување на коритото на Кочанска река. Рокот за пријавување на објавениот конкурс трае до средината на идниот месец, а најдобрите предлози ќе добијат награди. Општина Кочани планира да го уредува коритото на Кочанска река, на потегот на кој таа протекува низ централното градско подрачје и во непосредна близина на градот. За сега станува збор само за идеја, за која се бара конкретно идејно архитектонско решение од стручни лица од земјата и странство. Локалната самоуправа распише и конкурс, според кој рокот за пријавување на заинтересираните трае до средината на јануари идната година. Се работи за уредување на речното корито во должина од околу 4 километри, за што според првиот човек на општината треба да се посвети поголемо внимание во комуналното уредување. Значи, почнувајќи од стариот базен, односно од понагоре воденицата, па до заобиколниот пат. И може да се дадат конкретни предлози, значи тој конкурс е јавен, распишан има го и на нашата веб страна, распишан и во дневните вестници, даден и на факултетите, јавен, меѓународен, има значи поширок третман. При изработката на идејното решение за уредување на речното корито се бара да бидат исполнети неколку предуслови, меѓу кои оригиналност на концептот и негова изводливост и одржливост. Исто така треба да се почитува определбата за современ третман на просторот и економичност на решението. Пристигнатите предлози ќе ги оценува 5-члена жири комисија одвработени во општинската администрација. За трите најуспешни идејни решенија се предвидени парични награди, при што првата е во износ од 62.000, втората 37.000 и третата награда 25.000 денари. Ова е втор конкурс што општина Кочани го објавува за комунално уредување на простор во градот. Пред околу 2 години, исто така, со јавна објава, се бараше идејно архитектонско решение за градскиот плоштад, која на крајот заврши неславно. Тогаш пристигнатите предлози не ги задоволија замислите на одговорните во општината, па наместо прва и втора се доделија само 2/3 награди, а за средувањето на плоштадот беше речено дека ќе се реализира во подобри времиња. Невработените лица од Кочани кои беа ангажирани со проектот за извршување општо корисна работа по истекот на 6-месечниот договор со општината ги добија потврдите. Стекнатото искуство треба да им помогне полесно да најдат редовно вработување. Заврши проектот за изведување општо корисна работа, што во Кочани се реализираше втора година поред. Носител на активноста беше локалната самоуправа во соработка и координација со Агенцијата за вработување, чии стручни служби ја спроведоа постапката за аплицирање на заинтересираните лица и проверката дали тие ги исполнуваат потребните услови. На крајот од ангажманот на сите учесници во проектот им беа доделени потврди за стекнатото искуство, што би требало во иднина да им помогнат полесно да најдат работен ангажман. На свеченоста при доделувањето на документите беше речено дека општина Кочани е меѓу најуспешните во регионот во спроведувањето на проектот, а ниту едно од вклучените лица не се откажало од ангажманот. Во проектот Општинска корисна работа 2015 година беа опфатени 11 лица во 4 различни области беа распоредени и со самото тоа во време трајање од 6 месеца проектот е заокружен денеска, односно е завршен, на лицата се и поделени соодветни сертификати кои со тие сертификати може да дојдат во Агенцијата за вработување во своите индивидуални планови за вработување, да ги внесеме тие сертификати, тие познавања од одреден вид на услуга која се ги дава и на тој начин ќе може полесно да најдат вработување. Учеството во проектот на 3 лица веќе им помогнало во понатамошниот работен ангажман во дејноста во која ја извршувале општо корисната работа. Со оглед на искуството што го стекнали и покажаните познавање и стручна подготвеност, тие нашле вработување на определено време, што се очекува понатаму да се трансформира во редовен работен однос. Советот на општина Виница ја одржа 34-та редовна седница на која се разгледуваа програмите за работа за идната година на повеќе здруженија. Освен тоа, советниците расправаа и за барањата за финансиска подршка од спортските клубови. Близу 30 точки од дневниот ред се најдоа пред членовите на Советот на општина Виница на редовната 34-та седница.
Најголем дел од нив се однесуваа на барањата што ги доставија спортските клубови и други граѓански здруженија за добивање финансиски средства од општинскиот буџет. Исто така, пред советниците се најдоа и програмите за работа на Советот на млади на општина Виница, на Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост Порака, на меѓуопштинското здружение на лица со телесен инвалидитет, како и на фолклорниот ансамбл Китка. На седницата беше разгледано и известувањето од Државниот инспекторат за техничка инспекција за извршен вонреден надзор на доделената концесија на ЗИК Брегалница за концесија за експлоатација на геотермалната вода од изворот во Истибања. Пред Советот на општина Виница се најде и нацрт буџетот за идната година, како и извештајот за здравствената безбедност на водата за пиење во селата Драгобрашта, Пекљани и Крушево. На 34-та седница, советниците ја разгледуваа и прифатија предлог одлуката за утврдување нацрт детален урбанистички план на Виница за блокот 2, дел 2 и 3. Исто така се разгледа и барањето од компанијата Идеја Агро од Виница за покренување иницијатива до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, државното земјиште на потегот Блатец-Липец да се стави на оглас за издавање. Откриен е нов случај на фалсификувани девизи при обид да бидат заменети во минувачница во Кочани. Случајот е пријавен во полиција и се работи на негово расчистување. Нов случај на обид за пуштање во промет фалсификувани пари е откриен во Кочани. Според информацијата од секторот за внатрешни работи, на 9 декември околу 9 часот, 47-годишниот ВГ од селото Моштица, општина Македонска Каменица, во минувачницата Чавдар во Кочани донел 660 евра, при што побарал да му бидат заменети во денари. Меѓу девизните средства имало една фалсификувана банкнота од 20 евра, која вработениот во минувачницата ја забележал и случајот го пријавил во полиција. Со лицето кое сакало да ја направи размената на парите, бил извршен разговор во полициската станица во Кочани, при што тоа појаснило дека банкнотата ја добило при подигање на 750 евра од неговата девизна сметка во банка. Со намера да се расчисти настанот, од страна на полициските службеници, сомнителната банкнота со потврда била одземена и понатаму ќе биде предадена за вештачење. За половина година ова е четврти откриен случај во регионот за пуштање фалсификувани пари во оптек. Пред неколку дена кривична пријава за ваква незаконска постапка заработи 36-годишна виничанка која се обидела со лажна банкнота од 100 евра да плати цигари за својата фирма. Неколку месеци предходно, Кочанец се обиде на својата сметка во банка да уплати 6 фалсификувани банкноти од по 100 евра. Комуналното јавно предпријатие Водовод Кучани ги известува сите правни лица кои имаат регистрирана трговска дејност дека по повод предстојните новогодишни и божикни празници во периодот од 15 декември до 15 јануари можат да закупат тезги на потегот од Стопанска банка до продавницата АМЦ. Сите информации во врска со условите за закуп на тезгите заинтересираните можат да ги добијат во просториите на управната зграда на Водовод. Основното училиште Раде Кратовче останува меѓу најдобрите во општината во спроведувањето на екостандардите. Како признание за тоа, по пети пат стана носител на зелено знаме, што го доделува невладиното здружение ОХО. Основното училиште Раде Кратовче од Кочани уште еднаш потврди дека со право го носи приматот на еко училиште, поради што по пети пат стана носител на зеленото знаме што го доделува невладината организација ОХО од Скопје. Апликацијата што се поднесува на секои 2 години била позитивно оценета и веќе пристигнало известувањето дека нашата образовна установа е меѓу најдобрите во државата во поглед на спроведувањето на екостандардите. Од училиштето велат дека конкуренцијата за добивање на признанието била голема, поради што тие посебно се горди на постигнувањата. Ланска година беа вклучени градинките да аплицираат некаде околу 51 детска градинка, 350 основни училишта и 100 средни училишта. И морам да кажам дека од аплицираните за зелено знаме 359 основни училишта, статус на зелено знаме има 22 основни училишта, меѓу кои и нашето училиште Раде Кратовче. И сето тоа се должи секако на успешна реализација на екосодржините, на чело со координаторот на екоодборот Драган Трајчев и тимот кој работи.
Во училиштето се реализирани поголем број активности што се однесуваат на одржување на чистата животна средина и подигањето на свеста кај немладите. Над 90% од наставниците во своите наставни програми веќе ги реализирале екостандардите што се предложени од невладината ОХО. Освен во програмата за интеграција на еколошкото образование во македонскиот образовен систем, училиштето е вклучено и во проектот за заштита на сливот на реката Брегалница. Минатата година, ние учествувавме на летен екокамп во Голак, каде што за таа цел имавме изработено еко прирачник од рециклирана хартија и бевме едно од 5 училишта кое што беше избрано за учество на тој летен екокамп во Голак. Оваа година исто така ги имавме активностите за учество на тој летен екокамп, меѓутоа имавме и една друга активност која што беше од меѓународен карактер, нашето училиште, единствено училиште од Македонија, учествуваше на меѓународна конференција во Романија, која што се одвиваше под насловот "Дајте и светло на планетата со добро дело". Како дел од екоактивностите во основното училиште Раде Кратовче, постојано се работи на подигање на свеста и навиките за штедење на енергијата и водата. Поради тоа, наместо класичните поставени се штедливи чешми и светилки, а заменети се и вратите, што резултираше со намалување на трошоците за вода, електрична енергија и нафта за затоплување. В петок 11 декември во 12 часот во фоајето на Домот на културата Тошарсо во Виница ќе биде отворена изложба на карикатури. Автор на изложбата е Никола Ангелковски, кој на невообичаен начин ги представува македонските револуционери и војводи. Изложбата е во организација на Домот на културата Тошарсов. И за крај информацијата од спортот. Викендов ќе се одржи првиот гимнастички куп на Македонија. Домакин и организатор на напреварот е клубот за гимнастички спортови Кочани, а ќе учествуваат 50 на гимнастичари од сите клубови од државата. По подолг период Кочани повторно ќе биде домакин на најдобрите гимнастичари од Македонија кои ќе учествуваат на првиот државен куп во гимнастика. Надпреварот е закажан за внедела 13 декември, а организатор и домакин е клубот за гимнастички спортови Кочани. Се очекува на купот да учествуваат над 50 гимнастичари од сите клубови во државата. Иницијатор и селектор на надпреварувањето е Николче Колев, тренер во Кочанскиот гимнастички клуб, кој го изготви и правилникот за учество. Гимнастичкиот клуб од Кочани ќе прослави една јубилејна година од 105 години постојање на клубот и на гимнастиката во Кочани, така да ќе пробаме да обезбедиме плакети за учесниците, за оние кои што допринеле за гимнастиката во Кочани воопшто на било кој начин, дали како тренери, како спортски работници, суди и слично. Одржувањето на купот ќе биде искористено и за одбележување на едновековниот јубилеј од постоењето на гимнастиката во Кочани. Ќе учествуваат са сите клубови кои што имаат изборено учество во текот на целата година преку државните правенства, односно според правилникот учествуваат сите надпреварувачи од А-лига и првите тројца надпреварувачи од Б-лига. Учесници ќе земат околу 55 вежбачи, инаку влезот ќе е слободен. Ги поканувам сите гледачи и љубители на гимнастиката да дојдат да го посетат овој настан. Гимнастичкиот куп на Македонија ќе се одржи во салата на гимназијата во Кочани, а влезот е слободен.
Вестите на Канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.